Вистинските мажи. Ветрот си поигрува со мојата коса и ме освестува. Мирисот на езерото ми открива каде сум. Не знам кога и како дојдов. Не знам ниту зошто сум тука. Знам само дека не ми е прв пат да се донесам на клунот од карпата. Одамна го открив ова место каде сончевите зраци си поигруваат со брановите. Мирисите го земаат здивот, а тишината ја исполнува душата. Првиот спомен со кој започна се беше кога имав 4, можеби 5 години. Се учев да возам велосипед. Паднав. Острите камчиња лесно ја пробија затекнатата кожа на моето колено. Ја памтам болката и крикот од изненадувањето. И солзите. Но тоа што никогаш не го заборавив, беа зборовите на татко ми. „Стани! Ништо не ти е! Машко си или што си? Мажите не плачат.“ Имав 8 години кога ми умре првото милениче. Плачев, затворен во собата. Го слушнав гласот на мајка ми: „Остави го, нека тагува.“ Неговите чекори решително се упатија кон вратата. Застанаа. Претпоставив дека го фати за рака, дека го спречи да влезе во собата. За момент и јас престанав да плачем. И тогаш слушнав едно силно плес. Гледав со потечени очи кон вратата. Солзите ме попречуваа јасно да видам. Отворањето на вратата беше заматено. Исто и неговото брзо движење кон мене. „Што плачеш, бе?“ Без разбирање, сурово, остро, заповедно. Страшно. Испрекинато зедов воздух и наивно одговорив: „Марко, го згази кола.“ „Ќе земеме ново маче и нема да го пушташ на улица.“ Бесчувствително. Бев дете, но сватив дека ме обвинува. Како да не беше доволно што веќе самиот се обвинував и покрај тоа што знаев дека не беше моја вина. Неговите зборови предизвикаа нов наплив на емоции. Устата ја искривив навнатре и се подготвував за нов крик. Неговиот гест ме спречи. Само палец и показалец кои силно ме притиснаа помеѓу рамото и вратот. Ме погледна во очи. „Вистинските мажи не покажуваат емоции. Ќе земеме ново.“ Шокот и стравот ме занемеа. „Прибери си го детето!“ И рече на мајка ми. Срцето за прв пат ми беше скршено на 13 години. Болеше повеќе од острите камења. Како целото тело да ми лежеше на земјата, на камењата. Липав во собата, перницата на лицето. Не беше тука, но се плашев дека ќе чуе. Вратата брзо се отвори. Испуштив пискав глас низ перницата. „Што е ова, бе? Ела ваму, мор! Вака го учиш, ти, бе? Што машке беше? Се плаче ли за женско?“ „Остави го детето, не гледаш дека...“ „Ти, ти го учиш да биде пиче! Не плачи, бе!“ Солзите продолжуваат да капат. Устата да ми трепери, стравот да расте. „Сакаш да си пичка, а?“ Повторно ја удира мајка ми, па дојде кај мене. „Одговори!“ Се наведна кон мене. Ми ги зари двата прста во кожата крај вратот. Ја голтнав болката. Ме погледна во очи. Го исплакав стравот. Молчев. Солзите престанаа. Тој кимна со главата. Се насмевна. „Така“, ме потапка. „Мажиште.“ Тогаш за прв пат се најдов овде. Не памтам кога излегов од дома, ниту по кој пат одев. Знам само дека кога ги отворив очите, гледав надолу во езерото. Солзите ми капеа во него. Дишењето ми се смируваше. Ветрот ја носеше мојата тага со него, подалеку од мене. Звукот на брановите на карпата го составуваше моето срце, додека моите емоции му ги давав на езерото со секоја солза, се додека душата не ми се испразни. Наредниот пат кога се освестив на карпата имав 26 години. Ја дишев миризбата на цутот на алгите. Шумот на лисјата од муренката го земаше трепетот од моето тело. Не плачев. Последното нешто на кое се сеќавав беше татко ми. Го гледав како смирено ги пречекува сите луѓе, како безизразно ги прима со чувствата. А јас молчев крај него, додека мајка ми лежеше во ковчегот. Не плачев кога ја слушнав веста. Не плачев ни таму. Само кимав со главата како вистински маж. Откако го изнесоа ковчегот и фрливме земја, ме погледна и ме фати со палецот и показалецот крај вратот. Кимна со главата. Одобрување. Се изгубив и не памтам што се случуваше. Знаев зошто сум овде. Делев нешто со езерото, а бев дојден да му дадам се што ми остана. Ја оставив последната капка емоција да се изгуби во водата. Тогаш, зошто бев денес овде? Немав повеќе што да му дадам. Се испразнив. Сепак, несвесно се појавив тука. Зошто? Знам. Затоа што уште не станав вистински маж. А тоа знае. Знае дека лажев кога реков дека му дадов се. Го бара последното што остана од мене. Неслучајно денес, зашто денес е година откако го закопавме мртвороденото. Крај на осми месец. Јас бев маж. Формално се јавив по телефон на кумот да му кажам што се случи. Безизразно седев наспроти родителите на сопругата додека тие плачеа. Бев цврст за неа, за сопругата. Гледав како со секој ден нејзината тага се намалуваше за ронка, трошка која јас ја голтав. Не знаев дека нема да ја сварам. Дека сите трошки ќе останат наталожени една врз друга. Секогаш кога некој ќе прашаше како е, дали е добра, секој пат кога требаше да одговорам што се случило, кога некој ќе ми речеше да се држиме, дека ќе помине, дека треба да сум цврст за неа, нови трошки се ронеа врз постоечките и стежнуваа. Зошто никој не праша јас како сум? Како јас да не изгубив дете? Како јас да немаше да станам татко? Како јас да не го чувствував живото клоцање преку кожата на нејзиниот стомак? Како да не го гледав ехото и малото срценце како отчукува? Како да не го видов кога престана? Зошто никој не ме праша како сум? И јас изгубив дете. И јас закопав дете. А? Зошто? Затоа што сум маж, а не сакам да бидам. Сакам да сум сопруг, татко, пријател, син. Мајка ми да беше жива, ќе ме прашаше, ќе ме прегрнеше, ќе ме утешеше. Не сакам да сум маж, затоа сум тука. Овде сум, да го земам тоа што ми припаѓа. Знам што треба да направам. Се оддалечувам од клунот на карпата. Ги собувам чевлите, потоа и мајцата. Се затрчувам. Скокам. Воздухот струи по моите нозе. За миг се плашам. Што ако завршам во некој од карпите под мене? Воздухот упорно продира низ ногавиците и застанува на ластикот. Два балони. Се смеам. Устата ми се полни со воздух, образите ми се подуени. Гласно се смеам. Стапалата ја пробиваат површината на водата. Ме печат. Ме боли! Ме боли! Импулсот поминува низ моето тело, пресечен е од ладната вода. Езерото ме пречекува, ме проголтува. Ги отворам очите под вода. Ги гледам трошките, кои како меурчиња бегаат на површината. Ги чувствувам моите одамна заборавени солзи по моето тело. Ги гледам наталожените емоции на дното, над големите камења. Кожата ми омекнува. Се топам. Се слевам во езерото. Наклонот за воздух ме тера да испливам на површината. Плачам. Се смеам. Пласкам на површината од водата и викам. Страв ми е. Ја бришам водата од лицето. Не е вода. Ја лижам дланката. Солена е. Плачам. Плачам. Ако ви се допадна расказот, не заборавајте да се претплатите на каналот и да го споделите.